едно издание на ја го рекна Сител 3 телевизија. Она short notice, ви веќе бевте информирани преку мојот Facebook профил и преку кролот кој идеше на канал Сител 3, дека вечерва ќе имаме гостин. Ја ви реков дека цела недела се обидувам да закачам на јадица некој од владата на Република Македонија кој ќе одговара на прашањата во врска со екстерното тестирање, со хонорарите, а денеска ќе имаме бонус плюс и за здравство. Никола Тодоров, министер за здравство. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер. Како бивш министер за образование, мислам дека нема да ви биде туѓа темата. Предпоставам дека сте добро запознати со сите оние работи и процеси во врска со донесувањето на државниот испит, кој испадна една општа полемика, дебата, возбуда во општеството, малце се размрдаа соковите. Вие како власт се улежавте со право, во смисла не дека не работите, туку немавте опозиција, нема кој да ве размрда за да малце се артикулирате, да ви ги слушнеме вашите размислувања. Значи, се разбравме, немам заберка за работењето, се покажавте до сега, но некако не се артикулираа работите. Кога излегуваа тезите, кога се комуницираше со јавноста, постојано имав една доза на недоволна информираност што е тоа екстерно тестирање, државен испит, па дури не ми беа и најјасни и самите што протестираа, кои велеа не против. Па се идеше на тезата, тоа нема ништо да промени и така натаму, но нели, кога нешто одбиваме или нешто сакаме да наметнеме, ја сакам една убава експликација да знам што правам. Ако славам нова година, знам што славам. Славам календарска година, го менувам календарот и тоа ми е прославата. 8 март знам што е. Не знам што е државен испит, не знам што е екстерно. Што, како малку пошироко ве молам во врска со ова. Добро вечер. Прво, не станува збор за екстерно тестирање, станува збор за воведување на така наречен државен испит на сите универзитети и на сите факултети. И не станува и приватни и државни, и не станува збор за прв пат воведување на државен испит. Во овој момент во Македонија има државен испит. И државен испит полагаат сите студенти на медицина, на фармација и на стоматологија. И не полагаат од пред 1, 2, 5 години, полагаат од 47, од 50, кога се основани, како се основале овие факултети, така било предвидено да се полага државен испит. Што е државниот испит? Државниот испит се воведува или значи контрола на минимум нивото на знаење кое што треба да го има еден студент кој што дипломира на определен факултет. Ова е особено важно во услови кога во една држава има повеќе факултети или повеќе универзитети и повеќе факултети од исти области. Например, има медицински факултет во Скопје, медицински факултет во Штип и медицински факултет во Тетово. Државата, не само државата, јас, вие, секој граѓанин, треба да биде сигурен дека тој доктор кој што завршил во Скопје и тој доктор кој што завршил во Штип и тој доктор кој што завршил во Тетово има минимум исто ниво на знаење во однос еден спрема друг. Значи, минимум исто ниво на знаење. Тоа е она што се осигурува со државниот испит. А тоа е и такако значено. Значено е затоа што нема да му биде сеедно на било кој, ни на мене, ни на вас, ни на било кој граѓанин во државата, ако отиде на лекар и отиде кај лекар кој што завршил на некој факултет, кој што не гарантира минимум ниво на знаење и како резултат на тоа има определен проблем, односно не добие исто ниво или релативно исто ниво на квалитетна здравствена услуга. Сега, многу слушавме околу, ќе речат, добро, за медицина тоа треба да важи. Добро, зашто не треба да важи за архитектура, например? Не дај Боже, ако некој доктор недоволно е совладал материјалот и нема минимум ниво на знаење, кое што е потребно да го има еден доктор, може да направи проблем на некој пациент, така? И може како резултат на тоа пациентот да биде погрешно лекуван, третиран и така натаму. И за тоа има правни процедури во кои што докторот ќе одговара. И тоа веројатно ќе биде на првиот, вториот пациент ќе се дознае дека тој доктор прави сериозни грешки, сгрешил и истиот ќе пројде во една правна процедура на зависи каква е грешката, може тоа да биде судска постапка, може да биде одземање лиценца и така натаму. Сега, ако еден архитект или еден статичар
да речеме, нема доволно ниво на знаење и проектира зграда, и статиката ја утне. Таа зграда може да падне? Значи, не може само да кажеме ова мора да биде ексклузивитет само за медицина. Ова важи и за архитектура, важи и за електрофакултет. Тој важи и за машински факултет. Проектира лифтови, се прави лифт, значи не може да биде ексклузивно само за една област. Морам да полемизирам. А тогаш уопште не треба да постои факултетот ако ние се сомневаме, па дури и да нема државен испит, дека може да има таму толку ниско знаење, да може да има последици по основата на науката која се изучува таму. Тоа ми е надвор од умот. Но вие добро, не треба да ви биде надвор од умот. Треба да ми биде. Не треба. Ние не треба тука да предпоставуваме. Значи, нашава држава и било која друга држава не може да гради систем на ваква предпоставка. Ние мора да бидеме сигурни дека кадрите кои што се едуцираат во Македонија, на сите универзитети и на сите факултети, имаат релативно исто ниво на знаење и вештини или релативно исто ниво на квалитет на знаења и вештини, за да не се случуваат вакви несакани ситуации. Ја одев сега со еден многу пластичен пример, можеби многу и екстремен пример. Ама и од друга страна имаме екстремни ставови за некои прашања. Затоа отидов со ваков пример. Инаку, основата на воведувањето на државниот испит е изедначување на нивото на квалитет на сите факултети на знаењето кој што го продуцираат факултетите во една држава. Ама не преку државен испит. Тоа треба преку програма, тоа треба преку професори, тоа треба преку квалитет на програмата што се. Сега јас зборам по логиката, некоја логика. А не државниот испит. Државниот испит е само проверка. Државниот испит е гарант. Не само проверка, гарант да знаеме какви кадри продуцираат нашите високообразовни установи и дали тие кадри ќе можат да бидат соодветно вреднувани во општеството, но не само да бидат вреднувани, него и да го подигаат постојано општеството на повисоко ниво. Затоа што тоа е основата на универзитетите, да продуцира кадар кој што ќе прави прогрес, а не да продуцира кадар кој што ќе прави регрес, и ние да претпоставуваме дека сите универзитети и сите факултети во Македонија имаат исто ниво, односно креираат студенти или дипломци со исто ниво на знаење. Но тоа зависи, повторно, ја не знам, мислам надвор од логиката, не сум стручен, но логиката мене ми говори друго, дека за да вие произведете квалитет, за да вие произведете студент со знаење, кој ќе може да влезе после во системот и кој ќе може да има доверба, авторитет и да биде квалитетен во она што го работи, тоа зависи од програмата, тоа зависи од професорите, тоа зависи од севкупното ниво на квалитетот на она што го изучува он како материјал. Државниот испит треба само да го провери сето тоа, да го верифицира, а тоа не го подига квалитетот. Па зашто се плашиме од тоа? Ако е така? Зашто се плашиме од воведување на државен испит? Па они велат, да ги артикулирам нивните зборови. Ништо нема да промени ова. Ова нема да го подигне нивото на знаење, на квалитет и воопшто нивото на факултетите. До некаде точно. И сега ќе ви кажам каде. На најдобриот факултет во државата, веројатно нема да го подигне нивото на квалитет. Меѓутоа, во државата не се сите број 1 рангирани. Во државата имаме прв, втор, трет, пет, нели правиме рангирање по Шангај. Не се сите најдобро рангирани универзитети. Целта е да најдобриот универзитет, да најдобриот факултет ги влече и останатите. Односно, да и второ рангираниот, и трето рангираниот, и четврто рангираниот универзитет, односно факултет во таа област, имаат релативно исто ниво, нудат или пружаат релативно исто ниво на знаење на студентите кои што завршиле на тие факултети. Иако, мислам дека ќе влијае и на најдобро рангираниот универзитет. Знаете зашто? Затоа што ви гарантирам дека по воведување на државен испит, тој што е најдобро рангиран факултет ќе излезе и ќе каже на државниот испит од 100 студенти кои што полагале од нашиот факултет 90 поминале или 95 поминале. А другиот ќе каже од 100 70 поминале. Третиот ќе каже од 100 60 поминале. Значи они ќе се надпреваруваат колку е поголем бројот на студенти што при првиот испит положиле
и го поминале државниот испит. Тоа ќе ги тера и првиот, и вториот, и трето рангираниот универзитет постојано се повеќе и повеќе да нудат, односно да даваат или да пренесуваат знаење на студентите. Зошто запнавте за ова да го воведете сега? Зошто не го воведовте пред дисперзираните студии? Тезата е дека дисперзираните студии придонесоа на спуштање на општото ниво и квалитет на студирање. Тоа е сега тезата. Океј, може да дебатирате за тоа, само да се доискажам. И дека сега, заради тоа, вие сакате да ја оправите таа ситуација, вие и вашиот коалиционен партнер, така едно писмо можам и да го прочитам, кој како копи-пасте ми го испратија кога прашав зошто против протестирате, зошто ете толку писма и жестокост кај дел од јавноста против државниот испит. Значи, дека заради дисперзираните студии се спушта општото ниво и на кадарот професорски, значи наставничкиот кадар на професорите, на нивото на учење и самите студенти кои немаат некаков посебен поттик за да направат во локална средина, малце полесно се снаоѓаат и со многу помалку труд се успеваат да завршат факултет. Сега вие сакате да го оправите тоа откако го согледавте дека неквалитетот се продуцира заради тоа и воведувате државен испит за да го подигнете сето тоа. Зошто инсистирате и втора работа, дали измислуваме овдека топла вода? Каде е пример државниот испит? Ако споредуваме со Данска и Холандија и Швајцарија, мене ми е несоодветно затоа што ја би сакал со нив да се споредувам, која ние и по GDP, и по BDP, и по плати, и по се би биле на некое слично ниво. Обширен бев? Нема проблем. Да, сега ќе ви одговорам. Прво, во делот на дисперзираните студии. Прво, тоа се две различни концепти и две различни работи требаше да се постигнат со едното или со другото. Поентата на дисперзираните студии беше доближување на високото образование до што е можно поголем број граѓани во Македонија. Овозможување да се стекнат со знаење на високообразовна установа. Нешто што во минатото не беше толку достапно и како резултат на тоа имавме сериозно мал број на граѓани во државата кои што има завршено високо образование. Не знам дали знаете некој. Јас кога дојдов во Министерството за образование и наука, тоа за мене беше шок. Разбрав дека повеќе од 50% на последниот попис од граѓаните на Република Македонија се со основно или помалку од основно образование. Дали мислите дека и обратно уште еден податок. Мислам дека сега за овој процент вториот не сум 100% сигурен, мислам дека беше околу 65% од невработените беа со основно или со помалку од основно образование. Па добро, мислам, тоа беше поводот вие како влада да го воведете задолжителното средно доближување на високото образование, намалување на партиципацијата, овозможување на што е можно поголем број на луѓе да студираат, затоа што ние тука е тоа. Зошто толку? Тезите кај мене кои се изнесуваат од гледачите, кои се спротиставуваат, вика, па не треба секој да иде на факултет, филтер да биде приемниот испит. Тешко да се запишува. Како да го достигнеме нивото на GDP на Швајцарија или на Норвешка? Да увезуваме индици високообразовни. Не може така. Прво, Македонија, тоа 100 пати сме го збореле. Нема некои природни богатства. Норвешка има газ, има нафта, така? Огромен, еден од најголемите производители и извозници на нафта и газ во Европа. Некои држави имаат диаманти, некои имаат многу развиен туризам, имаат природни ресурси. И тоа им помага да изградат повисоко ниво или да имаат побогата, да бидат побогати, пластично да се изразам. Ние што можеме од тоа да понудиме? Второ, Македонија да не имала некогаш колонии. Нема. Напротив. Ние можеме органска храна. Со години и со векови од тука зимале. Добро. Со години и со векови. Единствено што можеме ние да понудиме е квалитетен кадар, индивидуа, човек, кој што ќе биде спремен на научен план, на едукативен план, едуциран, високо едуциран, да направи, како рековте, органска храна. За тоа знаете што треба? Високо ниво на знаење. Не може да произведе органска храна и да ја извезе во Европска Унија некој кој што има несоодветно образование или мало ниво на знаење и вештини. Не сакам сега да калкулирам кој е ниво на образование. Но ако сакаме да имаме развиено земјоделство, првенствено ни треба
високо едуциран кадар. Ни треба силна наука во делот на земјоделството. Потоа треба да збориме малку и за науката и за тоа што значи да се биде квалитетен професор и како се подига постојано нивото на образование. За тоа, да се вратам назад на тема, за тоа ни треба и квалитетна индивидуа. Човек. Ние немаме што друго да понудиме и другаче да се легитимираме ни во Европа, ни во светот. Мораме да инвестираме во човечкиот потенцијал. Па еве од здравството што го правиме. Директна паралела можеме да направиме. Ќе купиме опрема најубава. Ќе изградиме најубава болница. Ако ние немаме високо обучени доктори, нема да знае да работи на тој апарат. Нема да знае да го користи тој апарат. Џабе ни апаратот, џабе ни убавата болница. Ќе дојде човекот, ќе почине пациентот. Значи, треба останувате високо едуциран кадар кој што ќе биде поткован со најсовремени, најнови знаења, кој што ќе биде конкурентен со знаење на не само во регионот, него и надвор од регионот. Кога нашиот правник ќе биде конкурентен со знаење со правникот од Швајцарија, кога нашиот економиста ќе биде конкурентен со економистот од Норвешка, кога нашиот архитект ќе биде конкурентен со знаење и ќе направи многу подобар проект од архитектот во Италија или во Франција, тогаш ние ќе имаме прогрес. И затоа имаме неопходна потреба сега и веднаш да презееме вакви сериозни мерки. Овие мерки не се, може да многу луѓе ќе кажат, не се популарни. Што ги преземате сега? Еве, супер оди. Имаме инвестиции. У 2 дена 3 инвестиции. Претходно друга инвестиција. Се отвараат фабрики за прв пат во Македонија, се градат автопатишта, се инвестира во здравство. Супер иде. Зашто сега за ова се зафаќате да губите политички поени? Некој од политички аспект можете да го кажете. лапсус вие дека прв пат се градат фабрики во Македонија, ама за прв пат некои фабрики се градат. Не реков за прв пат се градат фабрики во Македонија, ако сум кажал за прв пат се извинувам. Значи да не ти го тријат после на нас по. се извинувам, можеби. Значи се градат фабрики во Македонија. Па добро, може и така да биде. За прв пат после осамостојувањето на Македонија сериозни инвестиции во делот на изградба на фабрики. Тоа е во ред. Затоа што овие фабрики што ги имавме претходно беа изградени претходно, искрадени претходно и уништени претходно. Така беше. А сега за прв пат имаме ние отварање на фабрика, се произведуваат автобуси во Македонија повтор. Се произведува и таму негде пред 30 години, ама после тоа се затвори тоа. Така. Се произведуваат во Македонија делови за автомобилска индустрија, не? Се произведувале можеби и порано застава. Господине министре, не ме носите во топли и мирни води. Јас сакам малце ваму да продолжам за ова. Зошто сега го воведувате? Зошто не го воведовте пред да ги воведете диспрезираните студии? Останувате на ставот дека диспрезираните, и тоа ќе биде една дебата, диспрезираните студии, дека упорно опозицијата, еве не е ни студентите, за жал ова е веќе партиска борба, но и таа е легитимна. И таа заслужува внимание колку и да се. Судир на концепти на различни партии? Ја се согласувам дека треба за се да се дебатира. Значи остануваат они на ставот дека диспрезираните студии се огромна грешка и дека државниот испит не треба да се спроведе. Ако не се спроведе, ако ги исклучиме, еве да ги послушате. Едно со друго е контрадикторно. Може да малце да ги укинете диспрезираните и да не го воведете државниот испит. И тогаш што ќе имаме? Не, кажете ми тогаш што ќе се направи. Сите викаат дека треба реформи. Какви реформи тогаш треба? Сега. Реформи во образование. Тоа вака поприлично дискутирана тема. Да, многу широко, онака секој го вади како и рековте јас сум прогресивен и те сакам реформи, ама какви никој не ретко кој знае. Во вашето излагање дека пошто пото се прават, дали измислуваме топла вода и така натаму. Да, дали во државен испит во другите земји каде? Имав некоја дебата со професори, вика вака, зашто не го земеме шведскиот модел? Како е шведскиот модел? Па вика шведскиот модел е пола од парите за студирањето еден студент му ги дава државата која ќе се запише студентот, а другата половина која ќе се вработи. Добро, интересен модел. Кај го има на друго место? Кај беше Муабетов? Германија. Чекај, кај беше Муабетов? Англија. Трет модел. Вечерва дебатиравте? Зашто е така? Вечерва ли дебатиравте? Не битно е. Добро, ја реков да немало некој форум. Не. Добро. Значи, кај го има на друго место? Измислиле топла вода швеѓаните, така? Поентата има основни постулати во образованието.
и во политиката на образованието како треба да биде поставен еден систем. Ама остатокот е прашање на политика на секоја одделна земја, која што треба да биде усогласена или креирана со цел да одговори на општествените предизвици и проблеми во конкретниот момент, а не еднаш за секогаш. Сега, во Шведска има еден модел, во Данска има друг модел, во Чешка има трет модел, во Полска има четврт модел, во Германија има пети модел, Англија шести модел. Зашто, например, ако шведскиот модел е најдобар, сигурно ќе го земела и Германија? Зашто не го земала? Изградила свој модел. Зашто со сопствениот модел одговара на предизвиците и проблемите на германското општество, а не на шведското општество. Во Шведска тој концепт одговара на предизвиците во Шведска. Можеби да преземеме некој дел од таму, некој дел од друго место, така и прават компилација. Добро од едно место, друго е подобро од трето место, па да се види како тоа одговара на општествената реалност во една земја. Може и тоа не е забрането. Се гледа тоа компаративно, нели, се споредуваат системите и можеш да земеш од повеќе системи и да изградиш свој систем. Ама пак ќе биде изграден автохтон систем на државен образовен систем. Така да, мислам дека таа теза, дека ние сега нешто измислуваме топла вода, дека ова се експерименти, а некои се заморчиња, тотално не држат вода. Ние во овој момент имаме обврска на оваа општествена состојба да одговориме со конкретна реформа која што ја преземаме. А тоа е државен испит во високото образование која што ќе гарантира избалансирано ниво на квалитет на сите државни и приватни универзитети. Какви права и одговорности и колку ангажман и колку ќе чини таква работа? Значи, какви ќе бидат последиците по оние студенти кои нема да го положат, дали ќе има реперкусии спрема нивните професори, факултети и така натаму и така натаму. Зошто тогаш државен испит ако нема никакви реперкусии? Во законот не е предвидено да има казни за професорите или за било какви реперкусии. Во законот се дава можност, мислам, 4 пати годишно да се полага овој испит од страна на студентите и 4 пати во текот на ако не го положи 4 термини, да. Така. И има скала, таму првиот пат е бесплатно, не знам, вториот пат има се плаќа 1000 денари, третиот пат повеќе, четвртиот пат повеќе. Поентата е да се стимулира. Ако не го помине. Ако еднаш го помине, ништо не плаќа. Значи еднаш во своето студирање он ќе полага. Задолжително мора да полага после втора година. Добро. И на крајот на студирање. 2 пати. Односно, еден државен испит поделен во 2 дела. И има и ова логика. Зашто? Добро. Затоа што предметите и испитите кои што се полагаат во првите 2 години се полагаат веднаш потоа и потоа предметите и испитите кои што се учат во следните години се полагаат на крај. Затоа што можно е да изгледа некое знаење, да не биде преголем материјалот или обемот на испитот и така натаму. Значи ова е еден испит кој што се полага во два дела. Зошто не приемен испит? Тоа е интересно прашање. Приемниот испит што гарантира? Не Приемниот испит ќе гарантира дали некој да не влезе некој што не се спремил подготвено. Ја да карикирам, да навредувам малку. Да не биде некоја зелка или дудук, туку да биде некој по-спремен, нели, по-паметен. Ја не сакам така да види. Да се изразам, меѓутоа вака. Да идам ја како опозиција. Инаку јас сум за тоа на факултет кој сака треба да учи. Ќе ви го објаснам и тоа. Еве зошто и тоа е инсистирање. Еве сакам јас да студирам. Немам амбиции да имам некои високи успеси. Мене ми е интересно и те сакам да ја поминам. Значи не идам јас само заради животот, можеби интелектуален предизвик ми е мене чисто да го поминам. Нити се борам за оценка, нити ми е важно дали ќе имам утре перформанси. Заради мој личен хир и избор сакам да отидам да студирам. Имам ли ја право да го завршам тој факултет и да немам реперкусии од државен испит? Еве збораме, ај сега крајен случај, ова, нели, малце. Може да одговорам прво на првото, зошто не приемен испит. Прво, ние имаме државна матура. Значи ние имаме некој вид на испит кој што се полага на крајот на завршувањето на средно образование и оние кои што ќе положат државна матура може да се запишат на факултет. Сега, еве да ставиме ултра тежок приемен испит. Што тоа гарантира? Тоа гарантира дека тие кои што се запишуваат на квалитет на факултет имаат високо ниво на знаење кои што го стекнале во средното образование. Так. Но дали тоа гарантира дека истите тие кои ќе завршат факултет ќе имаат исто така високо ниво на знаење
и вештини. Не, ама Не. ете, Е, матурата, државната матура Поентата, и супер. приемниот испит кој има стручен дел, ќе ги подготви малце повеќе. Не. Државната Како што матура беше ги порано подготвува. зборав. Ги подготвува. Нели? Имаме таков испит. Ама ако тој е ултра тежок и прави силна селекција за тоа кој ќе влезе на факултет, а кој не. Ќе влезат тие што најмногу знаат. Добро, ама дали имаш гаранција дека тие што ќе завршат факултет после тоа, повторно се тие што имаат најмногу знаење, односно кое е нивото, квантитетот и квалитетот на знаења што се стекнати за време на студирање. Може најдобар средношколец, така, да се запише на некој факултет и да не стекне високо ниво на знаење и вештини, односно да не учи доволно, не знам, од различни причини. So what? Така. Па некој ќе биде 10 каш, некој ќе биде 6 Ама каш. има такви примери. Има примери, Не многу може- јаки ама студенти, не многу можеме јаки ние- ученици, многу јаки Ма ученици. не можеме сите да ги направиме. Петкаши не завршуваат факултет. Се Окей. случува нешто, се Окей. преломува во Ама животот тоа е во ред. и така натаму. И што е тука И страшно? обратно. Има некој кој што ете биде Бил послабо просечни, средно, послабо средно, експлодирал во на експлодирува на факултет. Не е тоа невидено и нешто се збориме за нешто што не се случува, напротив, се случува. Така да, мислам, државната матура треба да си остане. Не велам дека не треба, може да се унапреди и така натаму. Треба сигурно постојано да се унапреди, затоа што тоа не е еднаш за секогаш дадена работа. Но од друга страна, мора да имаме и втор филтер. Државата мора да има гаранција дека тие што завршиле факултет имаат избалансирано или еднакво ниво на знаење и вештини. Па еве, кога се споија Источна и Западна Германија, они констатираа дека има разлика во нивото на квалитет помеѓу факултетите од Источна и Западна Германија. Се собра Дрезден, Минхен и мислам Харвард од Америка да креираат модел. И го креираа моделот. Овој. Полагање на државен испит после втора година и полагање на државен испит на крајот на студиите. Говорам за медицинскиот факултет кој што како концепт го преземавме и ние и го донесовме ова како закон во 2012 и веќе почна да функционира и се запиша оваа година студенти по овој концепт. Значи има студенти во Македонија кои што на овој концепт или сличен концепт на овој, во голема мера сличен концепт на овој, веќе си имаат запишано и студираат. Ќе полагаат државен испит за 2 години од сега, првата генерација, и потоа на крајот на студирањето. И ова ќе важи и за приватните универзитети, ова ќе важи и за редовни, нередови, воредни студенти и така натаму. Кои ќе бидат консеквенците? Какви консеквенции? Например, оној што нема да го положи, оној што нема да покаже задоволително знаење на државниот испит, а сепак онака со едно ниско знаење си го протнува факултет. Некој, знаете, ако има ниско знаење, еден предмет. Само малце, да. Супер е прашањето. Ние на државниот испит не бараме 10 кога дојде. И државниот испит не се оценува. Државниот испит е за 6. Вака условно го кажам. Значи тој што добил се провлекувал, како викате, со помалце учење и така натаму, и добива 6 на секој испит, не гледам зашто не би добил 6 на државниот испит. Па тогаш зошто државен испит? За да се гарантира нивото на квалитет на знаење на различните факултети во државата. Нема само еден факултет во државата. Да, ама за оние студенти што ќе сакаат да се запишат на државни институции. Ја приватно што ќе ми е мене државен? Тоа е многу интересно прашање сега. Вака. Кога се крија кадар. Само извини. Бараат да им гарантирате работа. Тоа нема никаде. Вака се. Кога се крира кадар во едно општество, не се крира кадар за државен систем, мислам, зборам за демократско општество. Збориме за она општество претходно што сме го имале, се крирал кадар за државен систем или како беше комунизмот во Бугарија и Советски сојуз, Албанија. Ние сега треба да креираме кадар кој што ќе биде потребен и ќе биде вреднуван од страна на пазарот на трудот. Ако ние креираме лош кадар, или ако креираме 30% добар кадар, 70% лош кадар, вака, у некоја пропорција да земам, не лоша пропорција, тие 30% ќе најдат работа веднаш и ќе бидат вработени од страна на компаниите во Македонија. Што со тие 70%? Што со тие? Ке имаме, например, дипломиран IT инженер со никакво знаење. Ке конкурира во една приватна IT компанија, добро, ке го видат на тест, ке го одбијат. Или еве и да го примат случајно,
ќе поработи 1 месец, 2 месеца, 3 месеца, ќе треба да програмира, не знае, ќе го избркаат. Што со тој? Ќе речете, нека се седи дома. Добро, ќе седи дома. Ама ќе доаѓа и ќе вика, државата не ми нашла работа, јас сум дипломиран IT инженер, џабе учев, џабе студирав, потоа доаѓаат фрустрациите. А нема потреба да се градат такви фрустрации како резултат на тоа што државата не вовела механизам за контрола на нивото на квалитет во образованието. Ај сега вака да те прашам. Повторно, пак ми се навраќа на логиката. Дека за сево ова што го говорите ќе зависи од професорот, неговото ниво и материјалот кој се проучува и изучува на факултетите. Тоа е една работа. Втора работа, кога збориме за сето тоа, зошто имаме, например, луѓе кои ќе завршат Microsoft Certificate, која ќе земе како систем администратор. Компаниите во светот знаат што поминал, што изучил, воопшто не губат време да го тестираат и така натаму. Го седнува и знае тој дека знае што може веќе да работи и веќе го стартува со плата затоа што знае дека е тоа готов кадар. Тоа чини многу. Ама Microsoft Certificate се е етаблирал? Да. Се е етаблирал како сертификат, така? Со многу знаење, со многу квалитетни професори кои што таму многу пренесуваат знаење. квалитетен материјал и многу тежок и многу тешко се полага. Иако е приватно, нема врско да го поминеш. Тие кадри што ги крирал се докажале во општеството. Работат успешно. Така. Тоа е многу значајно. Па кажете ми. Ај сега, ги споменавте професорите. Тука има уште една работа у закон, која што никој не ја коментира. А тоа е? А тоа е обврската професорите да се занимаваат со научна работа и да објавуваат трудови со импакт фактор. Ова е многу значајно. Добро, имавте и големи реакции за ова. Од ова зависи, имавте... имавме, да. Од ова зависи дали еден универзитет ќе биде поквалитетен или помалку квалитетен. Односно, еден од индикаторите по кој што се оценува факултетот, еден од главните индикатори или универзитетот е бројот на објавени трудови од професори на тој со импакт фактор, од професори на тој факултет, односно универзитет. Зашто е ова важно и значајно? Професорите се научници. Не зборам за наставници во основно и средно, зборам за научници, доктори на науки. Они имаат обврска да се легитимираат пред нивните колеги. Они имаат со објавувањето на трудовите со импакт фактор, он се легитимира пред неговиот колега во, не знам, Данска, во Швајцарија, во Америка, во Русија, во Белгија, во која било држава. Он објавува труд и тој труд потоа е евалуиран. Некој го цитира, некој го критикува. Значи, он искача на ринг. Може вака со боречка терминологија? Може. Например, јас си седам дома цел ден и си вежбам ката. И најдобар сум си. Најдобар реална борба. Ама ајде, влези во рингот. Со Брус Ли. Да имаш противник од другата страна. Да видиме дали си стварно најдобар. Дај Боже да си најдобар. Сите ќе го цениме. Може да го спомнеме Росоклија? Се легитимирал човекот. Се легитимира. Објавил илјадници трудови. Излезе последниот труд што го објавија на насловна во Нью Йорк Таймс. Го цитираат. На предавање го цитираат. Но за жал он е исклучок. Не е исклучок. Он и таквите како него се правило во сите земји во светот. Не, ама исклучок е од кај нас. Па тоа добро ли е? Не. Па тоа треба да го промениме. Па нели тоа збориме дека имаме неквалитет? Зошто тогаш државниот испит да нема како да дојдеме до квалитет ако не направиме промена? Па каква логика има државниот испит ако нема никаква логика? Ако ја искачам пред професор, ми става или ќе ме собори, или ќе ми стави шеска колку да поминам, или реално ќе ми го оцени моето знаење ако сум се потрудил повеќе. Зошто државниот испит нема никакви реперкусии? Каква е таа гаранција? Ќе имаат беч они некаков на кој ќе им стои обележено да ти помина државен испит или не помина? Што ако не поминал? Нема да продолжи. Нема да продолжи. А професорите? Што професорите? Никаква консеквенца. Чекај, треба некој се праша. Чекај бе, да ако имаме 30 од оваа генерација, од овој факултет овдека не поминуваат, имаме ли тогаш проблем дека професорот или материјалот што се предава ништо не е во ред на факултетот? Јанко, ако си професор, предаваш на студенти, и ако сите студенти ти паднат на државен испит, квалитетен професор си? Не сум. Супер.
А дали државниот испит треба да го покаже тоа? Државниот испит треба тоа да го анулира. Целосно. Прво. А што ако ги пушта сите со шеска? Извини, супер. И како? Ќе паднат сите на државен испит. На државен испит ете викаш колку за шеска ќе биде. Ама не, ти викаш да ги пуштиш. Не рече да знаат за шеска. Внимавам јас што одговорив. Ако они знаат за шеска, тогаш ќе положат државен испит без проблем. Со шеска, затоа што тоа се бара на државниот испит. Минимум знаење за да се помине определен испит. Значи, нема да има консеквенции за професорот, а студентите може само да продолжат или да не продолжат ако го поминат државниот испит, кој нема да биде страшно тежак, туку ќе бара некој минимум знаење, барем да се покаже дека го има знаењето, барем за шеска. Тоа многу пати го повторив. Кој ќе го државен испит е испит кој што гарантира дека има минимум ниво на знаење. Како кој ќе го формира? Таму се оценува положил, не положил. Толку. Немаш шеска, осмица, на медицинскиот факултет вела дека најдобрите не положил. На медицинскиот факултет вела дека најдобрите професори, врвниот кадар, научен кадар на медицинскиот факултет ги составуваат прашањата за државниот испит. Така ми е предвидено во законот, да. Да, така е предвидено. И тоа е логика, дека тоа се авторитети кои ќе го подлага. Ова кој ќе го подготвува? Исто. Професорите. Секој професор односно секој факултет е должен да ги предложи, да ги достави прашањата за државниот испит до одборот за акредитација и евалуација на високото образование. Значи секој факултет професорите за акредитација и евалуација кој што постои, кој што е основан да ги акредитира и да ги евалуира високообразовните установи во една држава. Тој го прави базенот на прашања, се објавува базенот на прашања јавно, значи секој што има обврска да полага државен испит, си ги знае прашањата однапред, објавени му се. Може да седне, да си ги помине тие 1000-2000 прашања, зависи колкав ќе биде базенот на прашања и да се излезе на државен испит и да си полага. Вчера во емисијата поставив неколку пати прашања што значи државен испит и зошто сте против. Па добив едно циркуларно писмо кое се врти со исти редослед на текст и интерпункција и тоа не е важно, еве што напишува. Неколку пати се обидов да ве добијам во текот на емисијата, никако не успеав да ве добијам, веднаш да ви кажам со срце и душа ќе ги поддржам утрешните студентски протести. Еве зошто. Под еден. Не ги подценувајте студентите. Напротив, не ги подценуваме, ги уважуваме. И од секогаш сме ги уважувале. Па кој ја намали партиципацијата за студентите? Кој им овозможи во голем број да се запишуваат на универзитети? Кој овозможи да се преведе најсовремена литература, да се набават најсовремени лаборатории, да се отворат нови универзитети, се отвори универзитетот Гоце Делчев во Штип. Напротив, никогаш не сме ги подцениле студентите. Напротив, сметаме дека тие треба да се поддржат. Но исто така не се согласуваме. И реагираме и обстојуваме на нашето решение. Кога ќе видиме дека некои студенти се изманипулирани или една група на луѓе кои што сакаат да освојат политички поени, опозиција и Сорос, тие се да не зборам завиено, сакаат со креирање на лажна слика, прво они почнаа нели екстерен ќе бил, па државниот вака, да креираат незадоволство и да почнат да летаат на бранот на тоа незадоволство. Добро, тоа е нивна политичка агенда. Па зошто да не? Ама зошто да не? И студентите викаат, па кој сака? Нека дојде и Јанко, нека дојде и Макрадули, кој сака нека дојде. Кај се ставивме двајца, нема веза. Мое. Кој сака нека дојде, нека не поддржи студенти, пензионери, стечајци и така натаму. Ние си тераме со нашето. Јанко, денеска имаше протест. На тој протест значително помалку од претходниот пат. Не ме интересира дали биле помалку или повеќе, иако може би е значајно и тоа. Имаше бина. Имаше озвучување. Имаше пеачи. Така барем ми рекоа, нема време да видам дали добро. Да ги слушам пеачи. Добро. Ама ова го видов. И автобуси. Добро. Кој ги платил тие? Значи имало буџет за организирање на овој протест. Па ако, нека. Не е така. Не е така. Не е така. Ако решиле да ги поддржат, зошто да не ги поддржат? Како ќе ги поддржат? Ете, одиме, еве го Геровски е во први редови, и Милчин, ви организираме ние, и Најчевска, и Ванковска, они се први со свирчиња. Ги видов професори со свирчиња. Возрастна мајка ми со свирчиња идат. Добро.
како да ви кажам сега, ја очекувам од нив добиваат трудови, добиваат книги, да едуцираат. Сега ова малце поинаку вака ми изгледаше. Само може ли уште една работа за професорите, што преска сакав да ја кажам, но Ајде, на друга наврати тема. се, нема проблем. Да се навратам. Студентите, ако има државен испит, не зависат више од волјата на професорот или не знам. Замисли на пример да има еден професор кој што вика вака: ако не ми ја купиш книгата, не може да полагаш кај мене или не може да положиш никогаш. Ама тоа е редовно. Ја имам пријател кој има фотокопирница, кој профитот го делат од фотокопираните скрипти, професорот зема провизија. Јас сум сведок, еве, нека ме покани, сум го видел милион пати, го имам фотографиран. Купиш улкави се тие скрипти, студент не може да помине испит ако не ја има скриптата купено од професорот. Дали може некој професор да му бара мито на студентот? И студентот да вика: "Дај, ќе Тоа платам малце мито тешко. да положам." Точно ли е дека сте виделе на студенти дека ќе им помогнете и ќе ги заштитите ако пријават корупција, барање мито од страна на професори? Имам разбрано таква работа, дека дури ќе им овозможите приватно да завршат факултет на друго место без било какви консеквенци, ако се охрабрат да пријават со доказ. Такво нешто. Не, слушнато генерално. Ова го слушнав како разговор. Секој кој што ќе биде жртва на корупција, истата има обврска да ја пријави. И треба да ја пријави. А кој ќе го заштити? А кој ќе го заштити утре? Зошто? Па ја ги разбирам нив. Иди ти. Зашто кој ќе го заштити? Зошто? Затоа што се бели мечки. Па не можете вие со 5 професори да излезете на крај, еден студент ќе треба да го пријави и неговата кариера му е уништена. Како вие ќе го заштитите тој студент ако каже: "Да, овој професор не може", бидејќи суптилно тоа го прават. Ја не можев да го докажам кога бевте вие министер за образование, господине Тодоров, кога за седми во гимназија. Да ќутиме сите. Ама не да ќутев. Ама не можев да го докажам. Да наведнуваме глава. Ама не можев да го докажам. Не може да се наведнува. Знаете ли како го чуваме правеа? кубурата за тешки времења. Не можеш да поминеш математика, кец му држи математика, ако не отиде кај професор да земе часови кај што е дупло. Ако е секде 120 денари, кај него беше 240 денари. Ја не дозволив тоа, детето падна. Пријави го да си одговара. Го пријавив у државен инспекторат. Отидов се испокарав со директорката. Зборев овде во емисија. Не може да се докаже. Не знаеме вика како да го докажеме овој систем. Па ја тоа ви викам. Ако се они решени, прво не се глупи професори. Секоја честни на оние честни, добри кои добро работат, со нив ќе се разбереш. Но има кои си тераат бизнис. Не му е доволно 20, 30, 50 илјади денари плата колку веќе и ја имаат и го прават ова. Како? Треба велите студентот треба да пријави мито и корупција. Митото не е корупција, само извади парите, па шибни му ги. Имаат они многу суптилни, не се глупави, знаат за обележани. Има боја се обележува. Него ќе го испрати на дополнителни часови таму, купи ја скриптата, иди како ќе го докажеш ти тоа. А се случува редовно. И после се чудиме, имаме неквалитет. Па се чудиме, со наша диплома отиди од некој од нашите факултети, кој ќе ни рече: "Каде? Што? Кој?" Ма не ти уважувам. Тоа ја која не го одобрувам и напротив треба да се бориме со тоа. И не сме да ќутиме. Добро, еве и имало некој случај кога не се докажало или тоа тешко се докажува, тоа е поентата. Тоа не значи дека треба да се откажеме од битката. Оваа битка е во сите држави. Зарем има држава која што е слободена од корупција 100%? Нема. Во секоја држава има корупција на некој ниво. Ако не се бори државата или граѓаните со таа корупција, тогаш имаш проблем. Ако се бориме, тогаш нема проблем. Втората точка од писмото прво беше да ги подценувате. Ова ја што го зборев? Да, од писмо. Писмо, поима не. Ми го испратија како еден да го праќа овакво, ама си го разделиле меѓу себе. Не ти е вака. Не знам што е тоа пленум. Не знам што е тоа пленум. Значи имаме вака се од една страна реформа, добро. Од друга страна пленум. Добро. Вака се сеќаш порано пленум на Централниот комитет на Комунистичката партија. Еве ти го. Другарот Сталин тоа и тоа кажа на пленумот тоа и тоа. Не, еве ти го. Ова е друго нешто. Еве го, тоа е друго нешто. Цитати претседника Мао Цетунг. Еве ти пленум. Еве ти пленум. Црвената книжка. Државата све да плаќа. Пленум, реформа. Второ прашање. Вака вели. Државниот испит треба да е задолжителен само за дипломираните студенти кои ќе аплицираат за вработување само од државните институции. На кој му текнало името? Не, која тера работа? Кој ги злоупотребува?
И да е така, пак треба вреди да се дебатира. Уите како? Вреди Без да проблем. се дебатира. Без проблем. Затоа Треба да ја се дебатира. правиме емисија. Треба да се дебатира. Добро е што се отвараат овие, добро е што се отвара оваа полемика. Добро е да се разјаснат работите, да знаат луѓето дека ова што се прави не се прави за да нешто се уништи. Ова се прави за да нешто прогресира, за да имаме подобар квалитет, за да имаме подобра држава, да имаме кадри кои што ќе ја влечат државата нагоре, некои што не да имаме ситуација во која што ќе ни стагнира целата држава. Државниот испит треба да е задолжителен само за дипломираните студенти кои ќе аплицираат за вработување само за државните институции. Да, ама не одговоривме. Ако го прифатиме ова, дали тоа треба дека студент што завршува медицина не треба да полага државен испит ако планира да се вработи во приватна институција? Небулоза. Ќе лечи и таму луѓе. Таму нема да лечи луѓе. Само државно лечи луѓе. Трета точка. За приватниот сектор нема апсолутно никакво значење каква диплома ќе има студентот. Приватниот сектор го цени знаењето и стручноста. Точно. И ние. И со државниот тоа сакаме да го постигнеме. Да има тој што ќе заврши, да има знаење и стручност. Тоа сакаме да го постигнеме. Тој што ќе заврши, да има знаење и стручност. И да се цени од приватниот, од државниот сектор, тоа ни е поентата. А не да остане и после да имаме ситуација, нели, не може да се вработи на едно место, не може да се вработи на друго место. И зашто? Се провлекол или немало доволен квалитет или ја купил дипломата некаде, така? И тој вика, јас сум сега високо образован, џабе ли учев, џабе кампањи, знаењето е сила, знаењето е мок, седам дома и така натаму. Не треба да има такви изговори. А такви изговори не верувам дека ќе има, ако имаме многу високо ниво на квалитетно образование. Затоа што тој што има квалитетни знаења и вештини, квалитетно може да се снајде во општеството. И четвртата точка, зошто се овие протести? Ова е само уште еден обид на двојството од владата на Република Македонија, ВМРО и ДУИ, да ја исправи грешката. Во изминатите години се напримаа најнеквалитетни високообразовни кадри и еве сведоци сме на блокада скоро на сите државни институции. Каква е таа блокада кога се градат автопатишта? Каква е таа блокада кога имаме на државните институции? На државните. Кој ја спроведува целата постапка? Каква е таа блокада на државните институции кога се изгради еден од најубавите аеродроми во државата? Каква е таа во околината? Каква е таа блокада на државните администрации или неспособни луѓе кои што водат и седат во таа администрација, кои што овозможиле да идеме толку да напредуваме на скалата на doing business и да бидеме најдобри реформатори? Да, ама кои се тие луѓе? Кои што е неквалитетни се и имаш признание од оние по клуч кои морате да ги преземате, рамковни вработувања, каде што не доаѓаат на работа, не знаат јазик, со купени дипломи. Затоа направивме многу сериозна реформа во администрацијата. Не знам дали се сеќавате на таа реформа. Сега треба да стапи на сила во февруари, средината на февруар, во која што има многу строги и прецизни критериуми за тоа кој може да се вработи во државна администрација, под кои услови, со полагање на испит, слично нова. Многу слично нова. Многу слично нова. Тоа значи дека и министри знаење на вие ќе полагаат и идните министри ќе полагаат државен испит. Тоа значи дека за директорите имаме посебни испити, за сите директори во оваа државна администрација имаме посебни испити. И за директорите на клиниките има испити посебни. Посебни модули кои што се полагаат многу слично, на сличен начин. Значи, не на сличен, скоро на исти начин како што е тоа предвидено во државната матура. Со високо ниво на знаење на англиски јазик, со психолошки тестови, тестови за интегритет. Тоа е многу крупна реформа која што сега треба да стапи на сила. Која што ќе направи сериозна промена на начинот на вработување во јавната администрација и на долг рок ќе предизвика сериозна промена на општеството. Ова треба да го направите и за сите оние што влегуваат во парламент. Парламентарна демократија, народот одлучува, искачаат луѓето на избори, Дама, ги гласа народот. Народот вика некој да влага, некој не влага во парламент. Добро, значи ние можеме сите да ви избереме вас за да бидете шофер, национален шофер на Македонија, да се тркате, ама треба да имате возачка дозвола. Нели? А на возачка дозвола полагате одредени испити, па дури и психолошки тест за вид и така натаму. Не треба да го подценуваме македонскиот народ. Македонскиот народ многу добро знае да процени. Кој нуди нешто, а кој нуди ништо. И тоа е разликата од 200.000 гласови. Значи, кој нуди нешто, а кој нуди ништо. Празна реторика, добро склопена фасада, празно внатре, шупливо. Тоа имаме од другата страна. Нема програма, нема теза. Значи, се е контра. За се контра.
државен испит, контра. Екстерно, контра. Не знам, реформа во здравство, контра. По дефолт контра. Кој знае контра на фудбалерот? споменици контра, фасади контра. Све контра. Све е контра е ова, Добро, контра е она. дај концепт. Контра. Дај контра концепт. Еве, ворете да бидеш контра. Ќе дојдат на власт ќе Ама не се доаѓа на власт со убави зборови. Се доаѓа на власт со конкретни ветувања дека нешто ќе се направи. Па они на последните избори излева со програма, вика вака уделот на здравство, да не зборам за друго. Ќе ги реновираме сите болници во Македонија, нешто така. А браво, Ладој. Колку пари тоа кошта? Кога? Во кој период? А вие тоа го Со направивте колкав во буџет? сериозната Кои програма болници? која има. Од кај пари? Колкав ќе биде буџетот на Министерство за здравство? И на крај прашањето, добро дечки, а што не го направивте тоа претходно у периодот од 2002-2006? Која болница ја реконструиравте? Никоја. И да не купивте амбулантни возила? Не. Опрема нешто да не набавивте? Не. Па што правите? Зашто да веруваме дека сега ќе направите? Одиме со реклами. Ајде. Повторно во живо од студиото на Сител 3 емисија Јади Бурек, Никола Тодоров, министер за здравство е гостин во емисијата. Првите 60 на минути ги поминавме дебатирајќи во врска со државниот испит. Втората многу значајна тема за која морам да разговараме е новите давачки во врска со хонорарите и третото ќе биде со здравството. Не знам колку ќе имаме време да ги објасниме сите детали во врска со ова, но една од другите работи кои прилично негативно јавноста ја прифати е оданачување на хонорарите за дополнителни средства. Ја многу пати го искажав својот став во врска со ова, од многу аспекти, па низ разговорот ќе ги повторам јас. Зошто се одлучивте да хонорарите кои досега беа оданачувани со стапка од 10%, ги оданачувате со дополнителни 25% и да вкупното одземање од дополнителната работа на многумина која ги крпи луѓето едноставно во животот, да ми оданачувате со олку висока стапка за да мора да одвојуваат за здравствено и за пензиско. Прво, мислам дека не е точно дека се оданачуваат со дополнителни 25%. Напротив. 37 вкупно ќе биде. Друга ми е поентата. Се покрај данокот што се плаќа од 10%, треба да се платат и придонеси за пензиско и здравствено осигурување. Зошто? Затоа што тој остварува приход како резултат на работа. А секој што работи во државата треба да плати пензиско и здравствено осигурување. Зошто? Затоа што тие се два солидарни фонда. Ајде вака сега. Идеме со еден пример. Граѓанин во Македонија земал по основ на хонорар месечно 1500 евра. Секој месец. На тоа плаќа 10% данок. Толку. Не плаќа здравствено, не плаќа пензиско. За тој граѓанин, друг граѓанин, жена работи во текстилна фабрика. Зема 10.000 или 15.000 денари. Од тие 15.000 денари си плаќа и пензиско и здравствено осигурување. Дали е честно? Она самата си го плати пензиското и здравственото осигурување, а за овој што зима 90.000 денари месечно, Министерството на здравство да го плати здравственото осигурување. Министерството на здравство секој месец плаќа или секоја година вкупно плаќа над 2 милиарди денари за привремено неосигурани лица. Тука влагаат и оние кои што имаат сериозно високи приходи по основ на авторски договори. Зима 100.000 денари, 200.000 денари, има 1.000.000 денари оствариле месечно по основ на авторски договори, не плаќаат пензиско и здравствено осигурување. И државата за нив плаќа како да се привремено невработени, како да се лица кои што се во социјален ризик. А тоа лице зима 1 милион денари месечно. Дали е честно тој што зима 1 милион денари месечно да не плаќа, а таа што работи и зима 15.000 денари месечно да плати? По мене не е честно. И треба Ама не ли сме ние демократија и пазарно општество? Не ли се снаоѓаме како кој како сака? Не ли е прашање на избор? Таа одлучила сам. Не, извини, не е прашање на избор, зашто ја не сум ја натерал низе она да работи и да биде вработен и она е среќна и има сигурноста. Ја работам договор на дело. 2 месеца, 3 месеца ќе земам хонорар. Ќе ме ребнете, ама после шо правам? Уште 6-7 месеци ја кој знае дали ќе земам.
А вие треба да ме третирате како да сум ја редовно работен, како да имам гарантирано работно место. Еве, а што ако сум вработен, а имам дополнителна работа и веќе си плаќам здравствено осигурување, си плаќам социјално? Ама плаќате многу помалце во солидарниот фонд. So what? Многу е значено тоа. Сега ќе ви кажам зашто. Што значи солидарен фонд? Солидарен фонд значи дека некој плаќа можеби 1000 денари, некој плаќа во него 30 денари месечно. Така. Ама на секој која му е потребна некоја здравствена услуга ја добива. Ај вака, да тргнеме. Ако не е солидарен фондот, ова знаете што ќе значи? Ќе значи дека таа што работи како текстилен работник нема да има право на кардиохируршки интервенции. Дали така треба да има? Да имаме таква ситуација. Тоа е многу лош здравствен систем. Има такви системи. Така? Има такви Може системи. да дебатираме? Може. Еве. Што со оние што никогаш не ги користат услугите на државното здравство? Сега ќе ви кажам што и со тие. Докажано е дека секој човек како едно познато рацио е соодност. 80% од она што го вложувал во здравствениот фонд во текот на животот, го троши во последните 6 месеци од животот. И тоа е така во сите земји. Значи, секој човек во последните 6 месеци од животот ќе потроши дури 80%, а некаде и повеќе, од она што цел живот го плаќал во фондот. Од 25 години немам стапнато во јавно здравство. Тоа не значи дека никогаш нема да се стапне. Да, ќе идам повторно во Систина, во Неуромедика, во други ремедика и така натаму и така натаму. Ги немаат сите здравствени услуги, да? Некои ги имаат, некои ги немаат. Ги имаат сите. Се Инфективно што ми има. треба. Како? Инфективно има. Имам све, Нема. сите инфективни болести што сум ги прележал, таму ги поминав. Не е така. Зошто? Па државата. Нели? Велиме дека и приватното и јавното здравство влегуваат заедно во здравствениот систем, така? Точно. Зошто јас тогаш немам право на избор? Зошто не ми се дава? Еве, Даваме. да речеме, ќе ви дам пример дека имам даваме. 4 хонорара од 4 места работам и ќе Добро. плаќам ужасно многу. За тие пари, ја треба да се разборам од 2 рака да ме лечите, Не дај Боже. од 2 рака да ме лечите, за да ги истрошите парите у неколку наврати со сите мои со сите овако. Не. Да. Знам, затоа што знам колку кошта тоа во приватно. Порано и не знаев, ама сега знам. Зошто не ми дозволите со ваучер да можам јас или да ми дозволите да ми ги покривате трошоците, кај јас ќе одлучам да си ги земам своите ја тогаш нема да ме боли да одвојувам друг систем. Ама барате да одвојувам како за таков систем. Не, ти ми збориш повеќе за систем кој што е сличен во Соединените Американски држави. Да, доктор Хаус. Тој систем го кажуваш. Ама тој систем од Соединените Американски држави. Земе го имплементира го во која сакаш земја во Европа. Во која сакаш земја? Па не само што ќе падне владата за 24 часа, него наредни 6 месеци нема да може да се оправи државата. Нема во Европа таков систем. Европа се базира на солидарност. И ние овој систем на солидарен систем што го имаме во здравство и во пензиски фонд, не смееме ни да помислиме да го напуштиме. Затоа што тој што уплаќа 1000 денари, текстилниот работник, има право и имаме ние морална, етичка обврска, како сакаш, Крстија, да му ги овозможиме истите услуги на него, како и на тој што плаќа 100.000. Знаете зашто? Зашто и едниот и другиот се човек. А што прави? Хуманизмот е во преден план тука. Добро. Колку волонтери имате вие во државните институции кои ги плаќате по 3, 4, 5.000 денари, ни здравствено, ни стаж, ни бутор? Делот со волонтерството е наследена состојба, која што и тоа со години. Има 15-20 години се провлекува тоа. Го знам тоа како проблем и еден добар дел го имаме и решено. За овие 3 години 2000 согласности се издадени за вработување во здравство и вработење во здравство. Огромен дел од тие се волонтери кои што волонтирале 3 години, 5 години, 7 години, 12, 15 години. Значи, го знаеме проблемот и го решаваме најдобро и најбрзо што можеме. Тоа е проблем, како што кажав, што сме го наследиле, но не сме го ставиле под тепих. Го решаваме и ќе продолжиме да го решаваме. Тоа ќе кажам. Дали овој закон ќе биде еднаков за сите што ќе имаат договори за дел? За сите. Дали за сите? Дали оној што
кај вас работи у Министерство за здравство или во јавното здравство има дополнителна дејност и така натаму, дали него ќе Тука има некои аргументи за кои што вака кои што ги слушнав во јавноста, за кои што Дали е точно дека некои ќе бидат изземени од овој закон? Например, пратеници, министри. различно е ти да имаш да бидеш дел од управен одбор некаде и да обавуваш работа некаде со договор за дело, да работиш. Сега дали е тоа целосно правично или не, има простор за дебата. Ама приметуваш сега што збориме. Мене првото ми е битно дали треба или не треба да се оданочува, дали треба или не треба да се плаќа пензиско и здравствено на хонорарите. Мојот став е треба. На сите. сега. На сите. Добро. Нели треба сите да го плаќам? Ако они се изземат, зошто јас да не бидам изземен? Ако еден е изземен, зошто исклучам Ова е да правим? интересен аргумент за кој што може да се дебатира. Нели? Зашто ако некој е во јавна и установа и здравствена и така натаму, он да биде попривилегиран. И он е вработен и плата има дополнителна дејност. И јас сум негде вработен и јас имам плата и имам дополнителна дејност. До сега хонорарот го плаќам 10%, сега ќе го плаќам 37% ќе одвојувам од хонорарот. Премиерот Како една работа по која што мислам дека сме препознатливи е тоа да ако сгрешиме некаде, имаме доблест тоа да го признаеме и да го коригираме. овој Ако закон има некој недостаток во било кој модел, значи не зборам се само за хонорарите, не знам, е во здравство, закон и така натаму. Добро. Кај што се направило определена грешка Океј. или пропуст. Супер. Живи луѓе сме, Одлично. секој од нас греши. Одлично. Никој од нас не е Одлично. безгрешен. Овдека Нема никаков проблем. Овдека премиерот нема никаков ја проблем коригираше да се коригира. во врска И со пензиите. И секогаш така сме постапували и не верувам дека и во иднина ќе го промениме тој начин на или тој курс на функционирање. Меѓутоа, она што за мене е многу битно е да не дозволиме да имаме изразита неправичност во државата. Да некој зима 2000, 3000 евра месечно по основ на хонорар, да не плаќа пензиско и здравствено. Океј. А за него државата да плаќа. Океј, ама сите да плаќаат. 2 милиарди и 100 милиони денари. Префрламе секоја година, скоро 100 милиони, 2 милиарди, 2 милиарди да се. 2 милиарди денари префрламе Министерство за здравство во Фондот за здравствено осигурување годишно по основ на привремено неосигурени лица. Во нив има и вакви. Во Штип болницата цела ќе не кошта милиарди и 800. Секоја година можеме да правиме една огромна болница во Македонија. Која разлика Од ќе нула. биде? Која ќе биде Со тие разликата? средства. Која разлика ќе биде тогаш, нели, како вели законот, можеш да бидеш вработен само на едно место, така? Не, Да, може да, има и двоje работно можеш место. не можеш да бидеш пријавен на 5 работни И може. места. Не е така? Не е така? Може. Ја Еве, тоа на пример, што на видиш. медицински факултет и на клиника работа. Двојна работа на нос имаат. Зимаат плата, дел од платата од медицински факултет и дел од платата од клиниката на која што работат. На делот од платата кој што ја зимаат од клиника, се плаќаат придонеси од клиника. На дел од платата кој што ја зимаат од факултетот, се плаќаат придонеси од факултетот. Ако има, еве, на пример, и во на друго ниво има слична ситуација. Основно и средно образование. Еден наставник предава во 3 школи. Од 3 училишта зима плата. И исто одвојува, Наравно. истиот процент од секоја плата одвојува. Зашто е Која да речеме разликата вака ќе тоа? биде? Ај, само која да се плаќа разликата- од првото, а од второто и третото онда се ги зема. Која е Може така? разликата ќе биде Хонорарно да предава. меѓу оној што е времено вработен, со нели со договор на дело времено вработен и оној што е на неограничен рок. Супер, нема да има разлика, затоа што во тој сегмент, ако ме прашаш, едниот и другиот ќе бидат пензиско и здравствено осигурани. Зашто повеќе да нема здравствено осигурање? Работи човекот. Труд вложува секој месец, може би е тоа на определено време, но имаме ние и вработување на определено време и сега. И сега може сезонски работник да ангажира. Зошто не се Например, на 2 месеци само. Ама Така? зошто не се И да го вработиш тие 2 месеци и да му платиш пензиско и здравствено осигурање. Тоа постои во законот. Сега има некој не му плаќа пензиско и здравствено, му плаќа само хонорар или авторски договор, а државата му плаќа здравствено. Сега, да прашам, зашто јас да платам за тој здравствено, а ти сам да си платиш? Ама Дали е зошто, често? зошто ако работи 3-4 хонорара, сите 3-4 хонорара 5 или колку и Е, па таму зашто има овој да на ги медицински плаќа? факултет и од едното и од другото место му се плаќа? Значи, овде тогаш збориме за да нема незадоволство.
за да нема поделба во општеството. Дали е пратеник, дали е министер, дали е вработен Ви одговорив. Да, значи не, јас сакам да го акцентирам за атар на мојата публика, затоа што ја утре сум со отворени телефони, ако ова не го кажам, ќе ме раскинат жив. Ја морам да ги застапувам и нивните размислувања. Значи, да биде еднакво за сите, да нема изземени. Бидејќи, ја колку што знам, веќе насоките се дадени од управата за јавни приходи. Луѓето кои вршат сметководство веќе се брифирани како ќе биде. Нема да биде фер и ќе има огромно незадоволство дури и кај директните ваши поддржувачи ако едни бидат изземени, а други да им се дозволи. Не е фер. Крајно не е фер. Премиерот овдека еднаш кога беше во врска со покачувањето на пензиите. Се јави еден гледач и му рече: "Зошто ги покачувате пензиите за 1000 денари на сите? Зошто не го направите тоа процентуално? Најмногу да има најниската пензија, нели, процент најмалку да има највисоката пензија." Премиерот, ова е, знам, у фотели седевме и така натаму се сеќам, одамна беше, нели, кога беше ова, го прифати и му вети и го направи тоа. Негде беше ноември месец, веќе во јануари го примени тоа. Да, вика, во право се. Ова што го зборите, луѓе сме, ако сгрешиме ќе оправиме. Секогаш кога ќе видиме дека има подобра идеја, дека можеби нешто треба да се коригира, тоа го правиме. Или ја прифаќаме подобрата идеја, или некаде не создавајте бели мечки, не е фер. Ако сите ние ги плаќаме тие давачки што не ни е по кеф да ги плаќаме, нели? Иако па од друга страна, еве морам да признам, ја го кажав тоа и во телевизија. Најсреќна беше мојата сопруга, затоа што она знае, ја семејството го одржувам, нигде не сум вработен и го одржувам од тие хонорари. Но договори на дело што работам на повеќе места, пишувам и така натаму. Не ми е гајле, неќум, јас сум одбрал. Ама она ми вика: "Ја неќам така ти. Сакам да си здравствено осигурен, сакам да си пензиско." И сега прашање е, види, малце и филозофско и идеолошко ми е. Зошто? Затоа што ја одбирам, сакам како човек да не плаќам здравствено и да не ги користам вашите услуги и да не плаќам пензиско, бидејќи мислам дека ќе немам пензија, имам деца кои ќе ме се грижат за мене. Затоа сега све што имам пари им ги вложувам нив, нели? Па малце така, а они после да ме тинтраат во, знам, ризике. Затоа сопругата вика: "Ова е подобро." Ова е подобро. Но мислам дека не мешам, секој си доноси одлуки за сопствениот живот, меѓутоа по мене тоа не е добар концепт. Не е. По мене не е добар концепт, треба да си имаш и пензиско и здравствено осигурување, работиш цел живот, на старост треба да имаш пензија и од тоа пензија треба да живееш. Ваучерите има ли шанса да ги спроведеме? Кој ваучери? За здравствено осигурување. Да можам ја со ваучерот да идам во секоја можна установа каде сакам да се лечам. Па ние во еден сегмент тоа го имаме направено. Не го немате направено. Не можам ја... Еве државна кардиохирургија имаме, Добро. а има и други две кардиохирургии. Добро. А зошто не и останатите услуги? Секој пациент може да бира дали ќе оди во една, во друга приватна болница или во државна кардиохирургија. Секој пациент може да избере, сам избира. Зошто не за сите? Има и други. Исто така и за васкуларна хирургија. Може да и на државно, и на една, и на друга. Зошто не за педиатрија? Исто и за инвитро фертилизација. 6 или 7 има. Исто и за офталмологија. Има 3 или 4. Значи имаме сегменти кај што ова е овозможено. Има сегменти кај што не е овозможено. Треба многу внимателно тука да се избалансира, затоа што наглото отварање во овој правец со сигурност, гарантирам, ќе предизвика колапс на здравствениот систем во поглед на одржливоста на фондот за здравствено осигурување. Не може тоа да го изфинансира како нагла промена. Во тој правец има определени поместувања. Второ, она што го направивме со измените у законите што ги направивме, веќе нема приватно и државно здравствено, има здравствена установа во мрежа и здравствена установа во мрежа. Во и надвор од мрежа. Тие што се во мрежа се финансирани од фондот. Тоа се овие неколку што ги набрав. Тие што не се финансирани, тие што се надвор од мрежа, не се финансирани од фондот. Кога велите финансирани, тоа е уствари да ги покриваат кога ќе поднесат дека ги давале одредени интервенција. Секој може да избере каде ќе ја добие кардиохируршката интервенција, фондот за тоа плаќа. Дали е во една, во друга приватна болница или во државната кардиохирургија. И тоа очекувате дека во иднина ќе се шири на се повеќе гранки и сегменти? Па не можам да кажам дали ќе се шири или нема се шири, само знам дека ако идеме со нагла промена тука и мислам дека ќе предизвикаме силна турбуленција
во здравствениот сектор. Чисто идеолошки, мислам дека е логичен след на работите. Ако зајакнува Логичен след е државата... следново што го направивме, овозможивме, донесовме закон за така наречено приватно здравствено осигурување, дополнително приватно здравствено осигурување, и гледам дека веќе се појавија две осигурителни компании кои што нудат вакви пакети за дополнително здравствено осигурување. Так. Тоа значи плаќаш придонеси и одвојуваш дополнително за некои лекувања во странски болници, ако сака, не знам, за приватни болници во Македонија, за повисок стандард на лекување во Македонија или во странство и така натаму. Така да веќе тој дел исто профункционира и сега ќе видиме колку ќе биде тоа застапено во државата, меѓутоа два продукти веќе се нудат на пазарот. А зошто ако луѓе имаат такво нешто и таква потреба, зошто не им овозможите? Нека останат со хонорарите така, ама да вложуваат во такво дополнителното здравствено осигурување. Дополнително здравствено осигурување е доброволно. И тоа е така во секоја земја. Тоа е дополнително и на она што е задолжително. Значи има задолжителен фонд во кој што мораш да се осигуруваш заради тоа што е солидарен системот. Европа е така, не само Македонија. Значи... Дополнително е ако сакаш друго ниво на услуга, надстандардни услуги, не знам, има пакети што се нудат за лекување во странски болници, например. Секој месец си одвојуваш и ако имаш некој проблем, имаш неограничено лекување во некои болници во Европа или во Америка и така натаму. Така да тоа се веќе дополнителни осигурителни пакети или продукти кои што се продаваат на пазарот и во кои што можеш да вложиш, да инвестираш, да штедиш и така натаму. Не знам дали ќе се прифатат и ќе ги примените овие сугестии да ова биде за сите, да политичарите и оние кои се повисоко на власт да бидат изземени од плаќањето на сите овие давачки, затоа што веќе насоките се дадени од УЈП и не знам кога и како кога веќе сите консултации се направени и даде им се насоките како да се пресметуваат веќе од 1 јануари. И ќе имаме еден момент каде што јас ќе треба да бидам лојален граѓанин на оваа земја и да плаќам се, а некој тоа да не го прави. Тоа ќе предизвика реакција, дури кај мене, лично. Може би личноста и заслужна, може би е научник, може би е од виш државен интерес, ама мене не ме интересира. Ја кога плаќам, сакам, ако веќе треба да бидам, тогаш треба да бидеме сите во истиот кош. И тука мислам дека ќе имате... Добре, малце ги доближуваме ставовите, зашто солидарност и еднаквост идат рака под рака. Така да сега зборите за еднаквост, да. А јас зборам цело време за солидарен фонд, така да гледам дека тука некаде се прифаќа по мислам, не можам да ја разберам логиката зошто некој би бил изземен. Не можам тоа да го разберам. Значи, на секој хонорар нема да биде, например, 10 или 20.000 денари, колку туку процентуално на секој хонорар. 4 хонорара, од сите 4 хонорара 37% ќе се одвојува и... Не, 27. 10% и се одвојува. Значи 10% плюс 27, 37 вкупно. Да. Зошто не ги ослободите? Ама не дополнителни, пошто сакаат да го представат дека е ова, не знам, дополнителни 35% или 37% и така. Вкупно е све 37%. Тоа е скоро 40%, пола хонорар се губи. Тоа е многу. А не сум вработен, а не сум најниските даноци во Европа. Ама не е ова низок данок. Со една од најниските даноци. Ама 40% не е ниско. Ова се придонесе. За пензијско и за здравствено. Ама не се ниски, многу се. Па поготово за некој што... Јас тоа плаќам. Ама вие сте вработен, ја не сум. Дајте мене вработете сите во Македонија тоа го плаќа. Ама вработените. Да. Ама ние не сме вработени, не ми даваат мене вработување. А што е вработување? Да имам неограничено. Да имам ја дека Има вработување на определено време и не неопределено време и сезонско вработување. Па ја не сум вработен никаде, ја имам договор на дело кој сум договор значи секоја година на неограничено. Што значи вработување? Тоа дека живеам ја наредниве 6 месеци, што значи? дека да нема да живеам по психолошки стрес, дека после година дена сител мене може да одлучи легитимно да не ми го продолжи договорот. И пријатно. Може. Исто како што може да одлучи да ме отпушти од работа во текстилната фабрика после 3 месеци да го отпушти текстилниот работник. Потполно исто. Да, ама ќе треба малце посериозно да го образложи тоа. Овдека може слободно да не го продолжи договорот. Како да го образложи? Ако постои некаков закон за заштита на работнички права? Да, постои. Така, може ли без причина да те отпушти? Договорот за вработување е на 3 месеци? Добро.
Ама постои ли закон Само да ви за обяснам, заштита што на значи работничките вработување? права? Дали постои? Постои, кој Што значи значи вработување? не може да те отпушти од работа тебе, не може да те отпуштат без сериозна не знам, експликација зошто тоа се случува. Доколку е вработен на неопределено работно време. Да. Точно. А доколку е вработен на определено работно време? Ми се клати. Кога сакаат може да Па ме што е разликата меѓу определено работно време и хонорар? Тој има поголема сигурност, ја немам. Каква сигурност? Сигурност Но завршува дека договор. И на тој на определено работно време. Вака се. Што значи вработување? Вработување значи подпишување на договор за работа. Работодавачот со работникот си подпишува договор за работа. Што е договор за дело? дека јас се обврзувам да извршам некоја работа во наредните И 3 подпишуваш месеци, договор за 6 тоа месеци со подпишувам. налогодавачот Так, или работодавачот. тој, да. Што е разликата? И едното и другото може бидат на определено време. Има едното е вработување, определено, другото е неопределено. Абе психички кај тргни го на човек е страна неопределеното. Не зборам за тоа. Дали вие добро ќе се Постои осеќате вработување. ако ви вработат како министер за 6 месеци, па после 6 месеци да видиме да ви го продолжиме договорот. Као министер нема вработување. Може денеска да Добро. сум министер, утре да не сум. Добро. И нема Шега ни на страна. работнички права и образложенија и било што. Ќе се расплачам. Значи, замислете се во ситуација да имате вашиот труд да се валоризира и да не знаете дали знаете зашто? Затоа што како он може да произведе нешто квалитетно, вика за 3 месеци ќе ми го продолжат договорот. Еве сега се вработив хонорарно, работам во едно радио до јануари месец. Добро, се вработил сезонски работник. Сезонски работник, да. Не, се вработил. Пошто гледам, едно е вработил, а друго е договор за дело. Договор за дело. Ги делиш. Договор за дело. Се вработил сезонски работник за 3 месеци. Добро. Му истекува 3 месеци. Да. Толку. Тој платил пензиско, здравствено и данок. Зашо тој да плати сезонски работник, а овој што зема хонорар да не плати? Овој земал 1.000.000 денари, овој земал 10.000 денари. Овој на 10.000 денари месечно платил, колку викате 37%, а овој на 1.000.000 платил 10%. Кај е правдата тука? Која е правдината? Све ќе биде полесно подносливо ако биде еднакво за сите. Само тоа го велам. Сега едно може ли Го кажавме тој аргумент, Добро. проискутиравме за тоа. Затоа 10 пати го повторувам. Добро. Јас се извинувам. Слушнав. Има една шпекулација зошто ова се прави. Во Македонија има една теза, значи зборам неофицијално, слободно оградете се, не сакам да ви пикнам зборови во уста, затоа што може да биде проблематично. Ја ќе си го земам тој ред. Во Македонија, од разни фондации, од странски амбасади, од други држави, влегуваат црни пари, наводно за развој на демократијата, за невладини организации, и тука збориме за десетици и десетици милиони евра годишно. Сите тие пари најчесто идат, се дисперзираат токму преку вакви хонорари. Се купуваат новинари, се потплатуваат портали, се плаќаат невладени организации, се плаќаат разноразни организации за разноразни функции, не знам, вакви права на онаа групација, на оваа групација и така натаму и така натаму. Често пати и 90% од овие средства, за жал, се антидржавни, антимакедонски, против државните интереси на Македонија, работат исклучиво за партија и така натаму и така натаму. Дали има вистина дека свесни дека овие пари не можете да ги спречите и дека не можете да ги контролирате и дека едно од мерките заради која ова се воведува е токму и овие црни пари да можат барем да бидат општо корисни и така натаму. Антидржавни елементи Барем да се да го помогнат здравството и пензискиот фонд. Бар нешто ќе да има. Не, ова е друг е концептот. Ова е концепт прво кој што постои секаде. Значи концепт кој што е воведен во земји членки на Европска унија е воведен во 95%. Ма не ми кажи за Германија, Значи, кажи ми за Србија, кажи ми за Хрватска, кажи ми за Бугарија, кажи ми за поредуваме само тука. со Словенија. Со кого би да се споредуваме? Треба да се стремиме да се споредуваме со најдобрите. Ама кога ќе дојдеме стигнеме како до не. таму треба. Ама добро, кога ќе дојдеме на нив, јас сакам да мерам, Добро, да се мерам со данецот колку имаме. Ако не правиме промени, никош нема да ги стигнеме. Во промени треба да бидат во платите први, нели, да имаме правиме. повисоки примања. Па нели правиме? Зголемивме плати, зголемивме пензии. На докторите сега сериозно им ги зголемивме платите во клиничкиот центар. Да? Да, за 25%. Машалла. Значи,
Презимаме такви чекори. Тоа што дали претходно се презимали или не, тоа не треба да го кажувам јасно више. На сите меѓу тоа се презимаат такви чекори. И од кај се плаќаат повисоки пензии? Од пензиски фонд. Од кај се инвестиции во здравство? Вело дека пензискиот фонд е прилично настаклен и носи. И дека ова треба да го помогне да го одржи пензискиот фонд. Ако говорите во контекст на тоа како е пензискиот фонд во Германија, во Франција, па и во Србија или во Бугарија и во Македонија, како и сегде, може да се каже дека сите пензиски фондови се соочуваат со вакви финансиски проблеми. И по мене една од посериозните причини, не единствена и не можеби и најглавна, ама сериозна причина, е старењето на населението и нискиот наталитет. Колку и да звучи ова можеби од старт на прва нелогично. Има поголем број на пензионери, а поголем број на вработени. Значи, мал број на вработени финансираат голем број на пензионери. И животниот век постојано се продолжува и тоа е тоа старењето на населението, се продолжува животниот век, подолг период е пензионер некој, дај Боже и уште да се продолжува, значи не е поинта да се скрати, но има помал број на млади луѓе кои што работат и ги финансираат тие пензиски и здравствени Што значи нови работни места не се потребни. Тоа е друго. Нови работни места е една од политиките на кои што сме максимално Ако порано еден пензионер максимално и тоа беше основниот пензионер имаше тројца вработени кои даваа за него, сега на еден пензионер еден вработен. А ги бараат сите можни привилегии. Што ја отворив. Не зборам за однос вработен пензионер. Зборам за однос популација млада и популација стара. Различно е. Се извинувам. Значи и 100% од да има 95% вработеност, значи 5% невработеност да има, да земеме некоја многу развиена земја, пак бројот на оние што работат во однос на оние што земаат пензија се намалува. Тоа е тенденцијата. Не секаде. Например, во Турција не е така. Ќе направиме втора во пауза. Друга земја исто. Се извинувам, мораме да идеме со вториот блок реклами, а потоа и идеме третата тема. Здравство. Трета тема за вечерва ќе биде здравството. Пред неколку месеци бевте овдека гостин, разговаравме и добро е што сте неколку месеци подоцна тука, а да ви кажам дека многу од работите што тогаш ги кажавте не испадна празна реторика. Но вистина, она што го говоревте и на терен се потврдува како позитивна промена што се случува. Страшна работа е фактот дека најголемиот, мислам, колку сте дел од процентот буџетот за здравство се одвојува? Сега околу 4%. 4%? Нешто на тоа. Ја мислев малце повеќе дека сме 3-40% идеме. Не од буџетот, од GDP. Од GDP. Сакам да кажам дека ненормално многу пари се фрлаат во здравството, а оние позитивни промени во смисла на поквалитетни услуги, на хигиена и така натаму, не дека не се променува, ама многу слабо, многу тешко, као да една црна дупка во која тонат тие средства, бидејќи луѓе ќе речат, чекај бе, за тие пари требаше да направиме ние Дубај. Не е така. Не е така. Буџетот на Фондот за здравство на Словенија, која што отприлike исто како Македонија, така? Е 2 милиарди евра. Нашиот е 400 милиони. Истите услуги се даваат. Дури таму во Словенија има и сериозно подолги листи на чекање за многу интервенции. Пошто листата на чекање во голема мера некојаш зависи од буџетот. Например, листа за чекање за операција на колка. Имаш 365 дена во Словенија. Листа на чекање. Во Македонија има 3 месеци, например. Има разлика сериозно. А се гледа аутпутот. Се гледа за вложените пари во здравството, значи парите што се вложуваат, тоа е 400 милиони, колкав број и какви здравствени услуги се даваат. А бога ми кај нас се даваат сите скоро здравствени услуги. Сега почнавме кардиохирургија државна. Неонатална кардиохирургија. Тоа се кардиохируршки интервенции на бебиња. По 40 дена бебиња, по 2 месеци, 3 месеци. Значи, сериозно скапи и високо софистицирани услуги. Сериозно го зголемивме бројот на трансплантации. Сме 9-та земја во свет пер капита по број на трансплантации од жив донор годишно. 9-та во свет. Рапиден скок направивме. Почнавме трансплантации од кадавер во Македонија. Тоа значи од лице во мозочна смрт.
направивме такви 12 оваа година. Значи, оваа наредна година 2015 планираме да почнеме трансплантација на црн дроб, со сигурност. Отворивме спинален центар. Почна да доаѓаат и се изведуваат интервенции овдека кои што порано не се изведувале во Македонија. Градиме 5 центар. Тука ќе пружаме услуги од областа на 5 диагностиката, но и ќе произведуваме изотопи со циклотронот. Значи тука ќе биде комплетен систем. Набавуваме нова опрема. Сериозно ја расширивме мрежата на интервентна кардиологија покрај во Скопје, ова стентирање и коронарографија и Охрид. Сега имаме отворено и во Битола, и во Штип, а сега и во Тетово. А сега работиме на отварање во Струмица. Значи сериозно ја проширивме мрежата на интервентна кардиологија. Тоа овозможува многу побрза услуга. Ако добие некој инфаркт од Штип, например, ќе ја добие услугата во Штип, односно ќе му биде извршена коронарографија, стентирање, ќе биде спасен човечки живот таму, или во Делчево, наместо да доаѓа до Скопје, во Штип ќе му се даде таа услуга. Во Тетово исто почнавме, сега ќе почнеме во Струмица. Сега следно ни е тромболитична терапија и тромбектомија. На тоа сме многу фокусирани. Тоа е за терапија при мозочни удари. Има огромен број на мозочни удари во Република Македонија, кои што во минатото само се лечат последиците или се третираат последиците од мозочен удар. Идејата е сега да се обидеме со ова нова терапија која што ја има и со новите техники и методи во медицината да се лечат, да се обидеме да се излекуваат тие пациенти, а не да бидат врзани за постела, во кома, неподвижни и така натаму. Тоа се процедури кои што се високо напредни, кои што имаме обврска да ги воведеме. Така да се воведува прилично многу новини, сега говорам за оваа година дена назад, евентуално за неонаталната кардиохирургија и една година претходно. Ама за тој буџет што го имаме, пружаме сериозно, имаме сериозно висок аутпут на здравствени услуги. Еден од најголемите ваши проекти оваа година кој го туркате е Мој термин. Тоа е еден од најголемите проекти, мислам вака еден од поголемите проекти убедливо во здравството, зашто е огромен проект, огромен систем. Јавувањата нашите телефони, ја немам физичко време да ги отворам телефоните, но ги читам пораките кои ми стигаат и во меѓувреме јавувањата кои ги имав од гледачи од после вашето гостување е дека многумина се жалат на ефикасноста на Мој термин. Например, преку празници па дошол, па не дошол лекарот, па ова, па она, па се чекало долго, луѓе умирале и така има сега некој. Знаете која е најголемата критика? Немало термин. И они викаат се чека со Мој термин. Не се чека. Се чека за термин. А термин нема ако има помал број на доктори од потреба. И тогаш имаме проблем. А тој проблем преку ноќ не може да го решиме. Тоа што сега имаме систем и тој проблем го гледаме, се гледа, не значи дека претходно тој проблем не постоел. Тоа е резултат на прво долго време не водење сметка за човечките потенцијали во здравство. Значи не вработување на доктори и не пуштање на доктори на специјализација. И одливот што го имавме од јавно во приватно здравство. Овие три фактори. И овие три фактори направија пустош на човечките ресурси во здравството. Ние сега имаме обратен процес. 170 специјалисти од приватно здравство се вратиле во јавно здравство. Специјалисти готови. Сме вработиле, како што кажав преска, околу 2000 луѓе за овие 3 години во здравство. Најголем дел од нив доктори, медицински сестри. Најголем дел од нив, преку 70% веројатно. Во овој момент вработуваме 180 луѓе во итна медицинска помош, доктори, медицински сестри и возачи, значи тимови. Така да работиме на решавање на проблемот, но што е најзначајно тука? Да се потенцира. Ако денеска го вработиме докторот, знаете кога ќе може да има термини? После 5 или 6 години. Кога ќе заврши специјализација, ќе стане специјалист и ќе може да отвори да држи специјалистичка амбуланта. До тогаш ќе имаме проблем. За жал тоа не е лош легат од лошо раководење со човечките потенцијали и воопшто со здравството во
во минатото, но тука сме за да ги решаваме проблемите. Има поплаките значи остануваат во врска со мој термин. Ја пак сакам за некој месец да се видиме и тоа сосема на кратко во врска со ова. Во меѓувреме Дали може да отидеме по здравствен дом Скопје на пример? Во која сакате поликлиника? Добро. И да видиме како функционира мој термин. Онака. Заедно ќе ставиме капчиња, Важи. ќе се седнеме, Важи. да видиме дали функционира или не функционира мој термин. Да закажам термин. Може. Слободно. Ќе можам да закажам иако не сум уште здравствено осигурен или сега кога ќе почнам Сега од веќе први ќе плаќам, бидеш? ќе бидам сигурно. Да. Сини картони ќе ми плаќаат. Не, и Треба сега картица. плаќаме, и сега плаќаме здравствено осигурување. Државата плаќа. За мене не. Сигурно. За мене не. Не сум поднел барање, немам Аха, не во Не сум, агенција да. за вработување. во агенција за Добро. вработување. Тоа е Така друго. што државата Да, не не е плаќа. алтерето, Добро. фер сум. Но сега откако ќе стварно навистина откако сега ќе почнат моите средства да идат, а до сега не сум имал здравствено осигурување. Која процедура ме чека сега? Треба да извадам картицата? Да, имате здравствено осигурување, може да ги користите слободно сите здравствени услуги, како А, секој друг осигурен. Треба да идам да по шалтери, малце е таму калабалак еден со шалтерите за издавање социјално и Мислам дека во фондот поприлично се средени работите во тој поглед. Она што се жалат е односот на вработените во здравството и на хигиената. Не можам да се согласам сега дека по таваници лазат лебарки и бубашваби, но дека и тоа го има, се согласувам. Што со Кога на почетокот Еве, стави викам, посебен фокус за ова, не знам дали се сеќаваш. детското оделение лежела мајка бев- на детско оделение? Го знам тоа. На почетокот посебен фокус на ова ставив пред 3 години кога дојдов за министер. И главна критика беше го министеров се занимава со лебарки. Сега не сум се занимавал со лебарки. Значи сега со друго нешто сум се занимавал и тоа е проблем. Значи ако се фокусираш на тоа, зошто се фокусираш на тоа? Ако се фокусираш на други работи, зошто не се фокусираш на тоа? Инаку да кажам, за цело време сме фокусирани на тоа. И еден од параметрите по кои што ги оценуваме и директорите е и хигиената. За жал имаме здравствени установи кои што се прилично стари. Голем дел од здравствените установи не беа долго време реконструирани. Еве, например, поликлиниката Букурешт. Ја реконструиравме прв пат за 50 годишнината од изградбата. Значи, 50 години стара болница, во која што поликлиника, во која што идат Грозно. луѓе и така. Грозно. Значи, 50 години Грозно е реконструирана. И сега ја реконструиравме. Сега е друга ситуација. Ја реконструиравме и детската клиника. Меѓутоа има и друга причина за која што мислам директорите треба малку по-агилно да се борат. А тоа е внесување на храна од страна на пациенти, внесување на храна од страна на посетители. Така, лебарка за да има треба да има храна. Ама и таа храна и од... Неодржување на хигиена од страна на хигиеничарките. Треба строга контрола. Болница е во прашање. Треба посебен фокус и на тој сегмент. На директорот. го Како е решавате директор? тоа? Директорот треба да се занимава и со хигиеничарките. Океј, Тоа е еден битен сегмент во здравството. Како го решавате тоа? Имате ленд сервис или вработувате? Не, вработуване ги? има, А вработуване. зошто не користите ленд сервис? Прилично се поефикасни. Сум размислувал за таков модел, ама нема се уште направено таква реформа или А токму, промена. знаете, некако испаѓа дека луѓето кои ќе влезат во поддржавна капа институција, перформансите им опаѓаат. Баш им е гајле. Додека, нели, ленд сервис, приватна компанија, има надзорник, го контролира, се труди да се покаже како Може да го работи. избрка полесно. Зборавме претходно. Па за тоа, зборевме токму за тоа. Токму за тоа. Така, да запечатиме, не за друго. Што ќе бидат приоритетите тогаш во здравството? Како овие работи, гледам упорно не реагирате, а во врска дека има проблем со мој термин, а од друга Нема страна проблем со мој термин. Значи, нема проблем со системот. Системот функционира, ако си закажеш на термин, еве, затоа реков. вие се жалевте дека многумина закажуваат, а не доаѓаат. Тоа е друго. Да, ќе го објаснам и тоа. Да одиме, еве, заедно може да одиме, ќе се уверите. Дека ќе закажеме термин, кога ќе закажеме термин, може да се почека 5 минути, 10 минути, не, са 10 минути да Луѓе да зборат почека дека некој. по 4-5 часа, дека други приоритети, нели, лекар работи, па некојаш има и тај случај, па ти преку ред, па остануваат часови, па двојца Сега преку ќе ви ред. кажам, еднаш идам на
Ајде идам во на клинички центар. во клинички Само да го кажам центар примерот. кеше да. Исто вака, 4 часа чекаме. Доаѓам, гледам повеќе луѓе собрани пред чекална. Зашто чекате? Што е работа? Незадоволство. 4 сати чекаме. Добро, докторот тука ли е? Тука е, влага еден, влага друг. Добро, викам да идам. Кога имате, господи, закажано? Па имам закажано. Дај да го видам, упат 12:35. Тоа беше 11 часот. Зашто сте дошли порано? Па превозот ми беше тогаш. Добро, Дојдов тоа е од 8. логично. Дојдов од 8. Ма не чека 4 часа. Она одлучила да чека дојде 4 4 часа часа порано од терминот. Не велам дека нема случаи да некаде се чекало. Сериозен фокус на тоа имам. Се сеќавате пред 3 месеци објавив листа од 162 доктори кои што 3 пати или повеќе од 3 пати каснале повеќе од 1 час. Го следим и тоа во мој термин. Веруете ми, мој термин е еден од најсофистицираните системи, електронски здравствени системи во Европа. Не во регионот. Во регионот немаат ни десетина од тоа. Никаде. Одговорно тврдам. Ни десетина од тоа што го имаме ние како систем. Го следиме докторот кога почнал со прегледот и кога завршил со прегледот. Во колку часот влегол. Ако пациентот требало да влезе во 8:50, гледаме дали влегол во 8:50, во 8:52, во 8:57 или во 9. И што со тоа? И секое достанење на докторот го санкционираме. Против 162 доктори Како поведовме дисциплинска постапка. Против 162 доктори пред 3 месеци. Веднаш корекција. Наредниот месец за 4 пати се намали бројот. Околу 40 беа, 30 и нешто доктори. Сега овој месец 24 мислам дека беа доктори. Секој месец се намалува бројот на доктори кои што доснат 3 пати или повеќе од 3 пати. Сега следниот месец ќе одам 2 пати. А зошто досна? Ќе одам 2 пати над саат. Значи, сакам што е можно помалце да ја намалувам. Некогаш, во некоја ситуација до нас што го дискутиравме со директорите од дисциплинските постапки, некогаш имало достанења кои што се оправдани. Например, имало итен случај, се занимавал со тој итен случај. Тука нема право никој да се љути. Докторот влегол, дошол итен случај, обрано внимание тој итен случај, наместо 15 минути, 30 минути останал саат време таму. Никаков проблем нема. Ќе почека и треба да има стрпление на пациентот што чека, затоа што докторот работи на спасување на друг живот. И тука нема казна. Тука нема логика никаква да има казна. Некогаш имало ситуација, докторот се разболел од другиот. Еден колега, двајцата ги покрива. Дента се разболел. Не дошол. Ама тоа има се закажано исклучици. термин. Збориме исклучици Не ги сега. кажам, ама трагам од нивца. Има ситуација, докторот си седи во докторската соба, моабече, кафенце, така натаму. Тогаш ќе си биде казнат. И нема источок тука. Добро, Кој сака доктор нека? Не ги мотивира тоа што еве имаат и побарав повисоки плати. да не ја гледам листата. Не сакам да знам кој бил доктор. Што досна. Значи ве молам, реков дајте ми листа да ја потпишам, 162 да се испратат до сите директори да се поведат постапка. Не сакам ни да ја знам листата. Не сакам да имам ништо субјективно. И да ми е пријател, и близок, и познаник, и никаква врска не сакам. Чим ти не доаѓаш на работа, не се исполнуваш врската, фала. Да. Па тоа збориме нели цело време, за да ние немаме совршен систем, нити совршено здравство и знаеме дека скоро никаде го нема, но ние се бориме да биде тоа максимално барем праведно на сите. И ќе се бориме. Теретот е И ќе се бориме Теретот оваа е многу година, полесно и наредна ако ја година. носам исто колку што и ти и сите заедно носиме. Ние бараме праведно општество. Ние можеби луѓето мислам дека не се толку колку што бараат некаков луксус или врвна услуга, колку што бараат праведна услуга. Знаеш кога ќе седнеш да гледаш да нема преку врски, упикуења, ти дремеш или тој што е не знам, доаѓа Јанко, Јанко јади бурека и види со него сме многу фини. Ти кога ќе дојдеш кој те врти. Не, тоа е она што ние треба да го избегнеме. Инаку за хигиена, за ова Има зона ситуација еден пациентка 9 пати не дошла на закажан термин во тек на една година. Дали не функционира мој термин? дали Значи дали 9 пати разговаравте со незе? Дали успеавте да стапите во контакт? соматично, И што вика? обрнавме внимание дека Аха. таква и таква состојба. Добро. И дека треба да ја обрнеме внимание дека не треба да се закажува. Постојано и да не се оди на термин, затоа што Дали 9 термин? пати 9 пати земала термин на некој што навистина му треба. И такви имаше 45
5-6 илјади во државата за еден месец. Со овие работи што ги правиме, со постојано излагање во јавноста, со законските измени што ги правиме, постојано се намалува овој број. Значи, се јавуваат луѓе, откажуваат термин. На тоа треба да работиме. Овој систем електронски што го воведовме во здравство е еден вид и културолошка промена. На одговорно однесување. Одговорно однесување, почитување на времето на другиот и на пациентот и на докторот. Но... Се рачунајте, 9 пати закажале, 9 пати докторот ја чека во ординација и не доаѓа. Добро. И обратно, овој е од другата страна што си преземавме мерки. Добро. Пациентот дошол, докторот си седи во докторска соба. Извини, ќе си биде преземена санкција. Обвинувањата дека луѓе умираат чекајќи, бидејќи не можат да добијат термин или премногу долго се чека термин, со месеци нанапред. Тоа го искоментирав на почеток и го објаснив, мислам. Еве ќе го објаснам повторно, ако не сум бил доволно јасен. Не бевте. Чекањето за термин. Чекањето за термин не зависи од системот мој термин. Системот мој термин вика има 20 доктори. Јанко и Петко. 20 доктори. Знае, и тие имаат Јанко и Петко. И тие имаат можност да имаат 20 термини дневно. Не може да прими 50 луѓе тој ден. 20 може да прегледа или 30. 30 едниот, 30 другиот. 20 доктори се. 60 термини се. Има 100 пациенти. Ама не го браниме ние системот дали функционира или не. Ние велиме дека не може да се дојде на ред со месеци се чека. Дозволете ми да го објаснам. Значи, Јанко и Петко, 20 доктори. 30 и 30, 60 термини. 60 пациенти може да прегледаат во еден ден. Не може да прегледаат 200 пациенти. А има 200 пациенти кои што имаат потреба. Тоа што значи треба да има покрај Јанко и Петко, да има уште 20 доктори. Така? Па вработете уште 20, ако има потреба. Ние сме вработиле, ама тие 20 доктори знаете кога ќе бидат во можност да прегледуваат пациенти на специјалистичко ниво? За 6 години. Кога ќе завршат со специјализација. Значи, проблемите во здравството се креирани од неодговорно однесување во минатото, ние сега го плаќаме цехот. Значи, ако ние на време не сме вработиле луѓе, не сме ги пуштиле на специјализација и тие не специјализирале и се отвориле амбуланти или станале хирурзи или интервентни кардиолози или било што, денеска ќе немаме или утре ќе немаме доктори. Значи, денешното лошо однесување во тој правец, евентуално ако имало таква, нема, ќе се одрази утре за 5 или 6 години. А ние сега имаме обратен процес. Ние со овие 117 специјалисти што ги вративме, сериозно го кренавме здравството. Отворивме специјалистички кабинети на повеќе места и прва и втора смена. Па јас се сеќавам во здравствено Скопје имаше еден кабинет, мислам, за ОРЛ. Или 2. Сега имаме во повеќе поликлиники по 2 смени. И тоа се нови термини. Ако порано чекале, не знам, се сеќавате како беше помогнати. Доаѓа 40 луѓе и 40 луѓе на врат. Јој 40 луѓе ќе треба некој да ги прегледа. Или 50. 50, ако прегледа има квалитет на прегледот. Да заклучиме. Во врска со државниот испит изрековте многу аргументи и многу работи кои мене лично не ми беа познати. Ги сослушав и аргументите од другата страна и сослушувајќи ги со вашите, можам само да заклучам едно, вашата интенција е да има квалитет. Не да се малтретира и мене ми се допаѓа се во ова, мислам дека и многумина тоа го сватија, а и на денешниот протест кој беше далеку послабо посетен на некој начин и сам по себе говори дека веќе таа комуникација која очигледно ја немавте доволно, бидејќи јавноста не беше запозната, па и нормално. На ваша одговорност е, бидејќи вакви почесто емисии излегување ќе треба да имате. Бевте министер за образование пред да станете министер за здравство, па и ми беше логично и вас да ве потпрашам токму за оваа тема. Во меѓувреме искористив, иако не е ваш ресор, да разговарам и за хонорарите затоа што е прилично актуелна тема и излековме неколку заклучоци, мене искрено малце помалку ме боли после сево ова што го осознавам, бидејќи ќе бил ми ја еден голем дел од сите оние на таков начин што заработуваат. И на крај ова за здравството, за терминот, ќе останува и натаму, ќе се видиме за неколку месеци повторно, а мој термин може да се закаже само преку матичен лекар, така? Добро, немам матичен лекар, ќе треба тоа да го решам. Можам ќе отидам кај мојата матична, таа што е за детско, па ако
прифати она мене да како сениор. Тешко ми прошло тоа. Тешко ќе помине. Од педијатар. Од кај педијатар, да. Малиов нешто кашла. Добро, ако не, ќе го пратам син ми. Ајде ќе видиме. Ќе закажеме термин. Ама ќе треба реално, фалс ќе биде терминот, де факто. Ќе треба да симулирам нешто или Тоа јас. не е добро. Ама како Може ќе го да идеме провериме? да видиме Со луѓе да разговараме. Доаѓаат луѓе, дошле од 10 сат, од 10:05 влага на термин. Интересна работа е пред известно време побаравте луѓе со висок IQ да бидат ваши советници. Бевте едноставно бомбардирани од исмевање затоа што побаравте најинтелигентните луѓе да бидат ваши советници. Се откако се смири страста, и ја тогаш се смеев, малце ми беше забавно, но не размислив. Сега кој викам, кога би јас би посакал да би имам советници, ја не би сакал некои зелки да ми дојдат и да ме советуваат како да ја правам емисија. Ја би сакал да можам да ги ангажирам најпаметните, најдобрите, најинтелигентните луѓе со највисок IQ да ме советуваат што и како понатаму да правам. Што стана со тој проект кој еве сега нели, да поканевте луѓе со низок IQ, дали тогаш ќе ви се смеа, дали тогаш ќе беше нормална работата? Дали останавте на тоа, дали се повлековте под притисок на дел од јавноста и така натаму и така натаму? Останувате ли на тоа дека треба да бидат ангажирани, бидејќи тоа беше исчекор прв пат некој да побара најинтелигентните луѓе со највисок IQ да ги дадат своите интелектуални совети за подобрување на општеството. Не би сакал да го коментирам ова. Овој момент може би видиме. Ви благодарам многу за објаснувањата, ви благодарам што ни направивте чест на нас и на гледачите да ни објасните многу аспекти од овие три актуелни теми. Благодарам на поканата. Тоа беше се за вечерва, почитувани гледачи. Лека ноќ и пријатно.